Не е едноставна задача во само неколку минути да се издвојат настаните што на локално ниво оставиле белег во текот на изминатите 12 месеци. Ова особено поради фактот што прелистувањето на новинарскиот бележник наназад во прв план ги исфрла информациите за случувањата што предизвикале најголемо внимание во јавноста, а во себе имале негативна конотација или призвук на црна хроника. Сепак, како резиме на крајот од старата и предпочетокот на новата година, најдобро е да се направи обид за балансирање меѓу позитивните и негативните настани што ја засегнале по широката заедница. Без сомнение, еден од најважните и најголеми проекти, а со тоа и најпозитивен настан за 2016-та, е проектот за изградба на колектор и пречистителна станица за отпадни води во Кочани. Како што е познато, финансиската помош за него ја обезбеди владата на Швајцарија, која даде грант од 21 милион швајцарски франци, а остатокот од околу 2 милиона евра се од буџетот на Република Македонија. На самиот почеток на годината, управниот одбор на проектот ја одржа првата седница, со што символично беше означен почетокот на практичната реализација, а задоволство од тоа како се одвиваат работите изразија и од швајцарската амбасада. Бевме во состојба да веќе расчистиме некои работи, некои проблеми кои што се многу важни за понатамошниот тек на реализацијата на проектот. Се на се имам многу добро чувство и навистина се радувам на годините што следат во реализацијата на овој проект. Неколку месеци се веќе одминати од овој проект и отпочнуваме со реалната работа и на терена, ќе за кратко време ќе се распишат и првите тендери, за да може при крајот на годината да излезе механизацијата и на терен, за да се отпочнат работите. Имавме воедначени ставови помеѓу сите кои што се присутни во управниот одбор, имаше презентација од страна на консултантот и донаторот, представниците на Швајцарската амбасада и представниците од Министерството за животна средина и просторно планирање и ние како локална самоуправа најдовме еден заеднички јазик како да се продолжи понатаму. 2016 година ќе остане запаметена и по проблемите со откупот и ниските цени на арпата и белиот ориз. Иако ова прашање ги измачува земјоделците и во изминатиот период, сепак впечаток е дека токму годинава тие се најдоа во безизлезна состојба, па и покрај повеќето ветување од надлежните дека ќе се најде решение, тоа не се оствари. Поради ова, оризопроизводителите беа принудени да излезат на протести и на блокади на патиштата. Кочански ориз пропадна на нула. На нула. Жално ова е. Па ако не треба тука да штрекуваме луѓето, на владата да дофме, ние ќе се организираме сега штрајк пред турската фирма, пред турската компанија и да си оде за Турција. Не ни треба тука. Не ни треба таков преработувач, не ни треба на нас. Он не е преработувач, он е погребник на кочанскиот ориз. Во текот на годината, што е на самиот крај, имаше и други настани и случувања што веројатно рамноправно на предходните два би можеле да го понесат епитетот најпозитивен и најнегативен. За да не останат заборавени, ќе подсетиме дека 2016-та, меѓу другото во Кочани и регионот, ја одбележаа и продолжувањето на иселувањето на младите во западноевропските и другите држави во светот, но и зачестените кражби и уништувањето на дравените крстови на православните гробишта. Хроничен проблем стана и блокирањето на патот Кочани-Делчево поради големите одрони, што во текот на месец март предизвикаа повеќедневен прекин на сообраќајот. Позитивен настан во оваа година е доделената помош од владата на Јапонија во висина од 70.000 евра, со кои беше реновирано подрачното училиште во Горни Подлог, како и изградбата на фитнес зона во местноста Бавчалук со помош од Агенцијата за млади и спорт. Карактеристика на изминатото лето беше и епидемијата на болеста јазлеста кожа кај кравите, воведувањето на плаќање со СМС пораки за паркирање на јавните простори во Кочани, но и протестите на Шарената револуција против аболицијата и криминалот, како и контрапротестите на ГДОМ со подршка за власта. Карактеристика на есента пак беше одлуката на македонски железници да го укине едниот патнички воз до Скопје. Потоа, повлекувањето на одлуката на градоначалникот за проширување на бројот на паркинг места за кои ќе се наплатува такса и нападот на волци кои задавија стадо крави во пресека. Дополнително, 2016-та ќе остане запаметена и по натрупаните долгови од околу 1,5 милион евра кај училиштата во Општина Кочани, новите вработувања во локалната самоуправа во предизборниот период, но и почетокот на реконструкцијата на оштетениот мост на Брегалница кај Зрновци и изборот на компанијата ИНТ меѓу 200-те најуспешни во Македонија. Списокот на настани што ги одбележаа изминатите 12 месеци не завршува овде, но повеќето од оние што не беа споменати,
може би е подобро да бидат заборавени. Сега вниманието е насочено кон исчекувањата што ќе донесе годината што доаѓа и дали ќе се остварат надежите и очекувањата за подобар живот на сите.